Нашата јавност реагира доволно бурно на загадувањето во Македонија. Прашање е сега. Дали знаеме дека годишно околу 4000 луѓе само во Скопје умираат директно од загадувањето, од болести нели предизвикани од тоа загадување? Дали политичките влијанија врз одредени невладини организации доведуваат до зелено-црвен ефект во нивната реакција, односно кога нивната гарнитура е во опозиција, силно притискаат нели со медиумски кампањи против загадувањето, сечењето на дрвата, испуштањето на јаловина, а потоа наменски замолкнуваат нели кога условно нивната партија на власт? Интересно, но за водите никој од нив одамна ни да бекне. Пијат флаширана, а се тушираат со газирана. Имено, Законот за води наложува индустријските отпадни води да се пречистуваат пред испуштање, нели тоа е закон, тоа мора да се почитува, точка, крај, нема мрдање, нема трте-мрте. Инаку следуваат санкции. Во реалноста, секојдневно имаме еколошки инциденти од хемикалии во реките и фабриките без пречистителни станици, за кои инспекцијската служба не ни помислува на посета. Дури 99,7% од непрочистените отпадни води од индустријата и рударството завршуваат директно во реките и водотеците. А, прилично гадно и смрдено, корне труе смрди. Па доволно е само да прошетате покрај Вардар неподалеку и не ви е потребна ни хемиска анализа, се ке сватите. Дали сме се запрашале некогаш зошто сме толку негрижливи, зошто буквално си ги уништуваме националните богатства во водите од кои треба и да пиеме? А имаме толково Министерство за животна средина и просторно планирање, а имаме и подписници. И подписници сме на сите конвенции и договори со кои се налага кандидатскиот статус во ЕУ. Подпишале и си ставиле министер, нели обично тоа е од ДУИ, а тие министрите од ДУИ обично се незаинтересирани за загадувањето, т.е. тие се заинтересирани за загадувањето, ама како за ланскиот снег. Мислам дека конкретниот тип министер кој што е во тоа министерство не ни знае ниту македонски да зборува, не па за загадувањето да се интересира. Неј се! Здравствени проблеми кај населението се јавуваат секојдневно. И тоа е нормално, бидејќи годишно во нашите реки и водотеци се испуштаат 110 милиони кубни метри отпадни води, што е отприлика двојно повеќе од водите што ги имаат вештачките езера во државата. Ви се верували колку сме недоквакани? И дали знаете дека во државава има стопански објекти кои имаат процеси со вода, ја загадуваат, ја испуштаат и немаат соодветни дозволи и процедури за тоа? Се уште овој дел е сива зона. А каква сива зона бе? Ова оди кон црно, ноќ црно. За која Европа кога тогаш ќе се качи на оваа властна глава? Оно исто министерство што го спомена вгоре во периодот од 2012 до 2019 година издало околу 800 дозволи, а од нив само 80 се за испуштање на вода. Гледате ли колку е тоа несразмерно, народски кажано, во сферата на загадувањето? Мислам, поточно во сферата на загадувањето на водите. Владе е класичен паши бозук. Многу од загадувачите немаат интегрирани дозволи кои со уредба се уредени и вршат поделба на големи загадувачи, нели? Ти имаат А дозволи и оние малите загадувачи имаат Б дозволи. До тука е нели јасно? Јасно е дека со ваква дозвола треба да има и пречистителна станица на фабриката во која по пречистувањето на водата од механички загадувања се додаваат бактерии кои ја чистат и биолошки и после одредени мерења доколку е во параметрите пропишани со законот се враќа водата во реката и таа вода нели не е загадена, можеш да си ја пиеш, да се миеш под мишки и така натаму. И сите сега ќе кажат: „Што си се фатил бе за водите?“ Не ова стендап, ај критикувај во свој стил. Ако има еден инспектор, на пример од Велес до Кавадарци, како може истиот да ги контролира водите, уште ако на ово од озгора се додаде и корупцијата за која сме на високо ниво? Мислам, ја не алудирам ништо, предпоставувам. Како воопшто да се регулира прашањето на загадувањето на водите? Прашањето е сега. И стоти пат ќе прашам: „Кој е овде луд?
во многу градови во Македонија и она вода од изворите загадена поради ваквото енормно испуштање. Химикалиите понираат, се гради во заштитените зони на бунарите и штетата е траена кога веќе ќе се случи. Не можеш да ја оправиш ни 50 години во иднината. Има случаи кога водата не е за пиење. Во Тетово, во Струга, во Гостилар, во Гевгелија, секаде има лоши резултати по здравствената слика на населението и сите мислам ги боли такво ето за тоа. Ова не е смешно, ова е трагично. Да рониш крокодилски солзи. Ова анализа вели дека ќе ни треба многу сила, политичка волја и знаење да ја оправиме оваа ситуација. А ако се земе предвид дека пред месец дена беше уапсен фраерот Шишево кој во Карпош си фрлал медицински отпад во заштитена зона кај бунарите од кои пие половина Скопје, зракот на светлоста е многу далеку, не само од ковид, постојат и многу други начини да се заврши трагично во оваа кутра напатена земја, а тие запнале датумот, па датумот во авион, датумот, па датумот. Иако го нема датумот, иако рибите умреа, алгите изумреа, диносаурусите малце поодамна се умрени, ама луѓето ни умираат сега и овде, тие запнале датумот, па датумот. Дали се покакам во датумот? Тоа е се за вечерва, народе. Драги мои сопатници, велам сопатници затоа што заедно си патиме. Е па, драги мои сопатници, ако сакате да ни помогнете, ова прекутасевски шоу да стане нешто многу подолготрено, имате неколку начини. Можете во секое време да донирате на копчето подарок, анонимно или со име, со било која сума. Ние не сме алчни луѓе. Храброста и талентот не се купуваат, внимавајте! Но на пријател, кога сакаш да му дадеш поддршка, тоа го правиш. Не чекаш некој друг тоа да го направи за тебе. Ако сакате да бидете спонзор, јас сум тука, ние сме тука, со луѓето од режијата, од продукцијата, ама само за сериозни луѓе. Во изминативе две сезони, морам да ви признам, седев со многу говеда, кои што лажа и заебава и на крај ништо не ни дадоа. Останавме греотички. Очигледно не им ни биле честни намерите. А што им биле вистинските намери, тие си знаат. Затоа, ако сакате да помогнете преку Тасевски шоу да оди што подолго во етерот и во интернет заедницата, донирајте и се гледаме во новата епизода на преку Тасевски шоу.